Како да се надмине кризата, да се исполни договорот од Пржино, а земјата да се врати на реформските приоритети и евроатланскиот пат. Ова е целта на лидерската средба која ја иницира еврокомесарот за проширување на Унијата Јоханес Хан и тројцата европратеници, а на која се поканети Груевски, Заев, Ахмети и Тачи. Портпаролката на Хан, Маја Коцијанчиш, одговара и на прашањето зошто токму Виена. Би рекла зошто не Виена, можам да кажам дека е добро познато дека е испратена покана писмо во име на комесарот Хан и тројцата европратеници поставени во ова прашање за состанок со политичките лидери од Македонија, што треба да се случи во Виена овој петок на 22 април. Целта на состанокот е да се дискутира за начинот за решавање на кризата и да се обезбеди дека лидерите ќе продолжат со имплементација на договорот од Пржино и со реформските приоритети за да покажат волја да ја вратат земјата назад на евроатланскиот пат. Денеска од ДУИ изјавија дека работат на изнаоѓање на итно решение во следните два дена за патот во Виена. Додаваат дека ги поддржуваат напорите на меѓународната заедница и во партнерство со нив се обидуваат да придонесат во изнаоѓање на решение за надминување на политичката криза. Ова го изјави за Канал 5 партискиот портпарол Артан Груби. Од друга страна, неофицијални извори велат дека ќе одат во Виенската метропола, но оти се уште не е дефиниран составот на делегацијата. Од СДСМ официјално сообштуваат дека во текот на вчерашниот ден била примена поканата и оти во тек се консултации. Неофицијално пак се уште се консултираат со граѓанскиот сектор кој се дел од движењето на протестирам, кој бараат експертска влада и со подписниците на платформата од опозицијската коалиција за нивно присуство на состанокот во Виена. Партијата на Тачи денеска молчи за поканата за лидерска средба на тројцата европратеници во Вајгал, Едвард Кукан и Ричард Ховид од ВМРО-ДПМН. Вчера соопштија дека партиска делегација, предводена од Груевски, ќе оди на лидерска средба во Виена. Присуство потврдиле и еврокомесарот Хан, но и амбасадорите на Европската унија и САД, а и во Орав и Джейс Бейли. На лидерската средба ќе се разговара за начините за решавање на кризата и за спроведување на договорот од Пржино. Во меѓувреме, Мија соопшти дека на прашањето на нивниот дописник за политичката криза, пресателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер кратко одговорил: «Не сум доволно запознаен за проблемите во ПРМ за да коментирам».